Сестра ми рече да видам нешто кај мене на кревет. На кревет нема ништо освен украси. Да видиме на другиот кревет, пошто ми рече дека ми остава некоја поклонче, пошто кај себе. Ова ми го поклони сестра ми за нова година. Нешто скромно. Не го отворам, пошто сакам да ми се и така не отворам. А иначе, ако не знаете, јас сум голем обожавател на оние, ги знаете, оние траперски дуксери што се цели вака ушарани. И баш на сестра ми реков пред многу година да ми земе еден, па кога ќе имам пари, ќе ги дам. И будало, сварно ми купила за многу година. Вау! И луѓенца, и за време и за не време на корона да си пиете вода. Остана на мене ова ми е осма флашка ја пијам. Значи, не е спонзорирано од Росама, многу се обидел вие води. Бразеру, шта се дешава? Мислев ништо нема да не дели. Животот ми се смени 360 степени. Еле гласен ми е? Ужас. Како се појави ова тука? Како се појави ова тука? Јесте? Добро, јесте гости тука лаптопот со полнеч. Со полноќ, со све, ама... А Дио мора почна да свире го раста. Чекай малце да го тренам чашо, да видам нешто. Еве го. Не, ја морам да оставам камерата вака. А така? Стајна до крај, стајна е. Ајде са мен, ти са мене. Јас на сестра ми точно за нова година и нарачав бел дуксер, онака да е генгста, да е, да грми, да пуца едноставно. И сестра ми го купила, а тој дуксер изгледа вака. Овој дуксер, еве ти се капуљача. Овој дуксер сум го планирал долго време, овој. Пошто ја реков да ми земе бел со шарки. И овој го одбрало, и свакој час што го одбрало, но и во, пуца, спие. Ева го. Мајан, ти кажа фала? Фала, уште еднаш фала. Фала ти за дукцијата. Многу те сакам, ти посакам се на јубава во новата 2021 година, да си ми жива и здрава, и да ми бидеш благословена. Те сакам, Маја. Ама многу е голем. Не мислев у таков смисла. Голем е дуксерот. А како се облаковам, како јас кој што сум неписмен, уште нов кел скинам. А баш ме интересира, капутот тука ги го брал, селјак. Капутот се става на закачалка, не на стол. Ајде да оправаме белиот дуксер. Аби има и капуљача овој. Имаше уште еден, Джордан, ама тој беше по-скап и решив да го купам овој по-ефтин, дека беше попуст новогодишна цена. Новогодишна цена беше на попуст. Че само да го земам телефонот. Чекай, пази, кико пази, да не ти тресна, пази, пази, пази. А, че капа да ставам? Па врат убава ми стои. А? Шо мислиш ти? Вас се гледачите ве прашам, убава ми стои, а? Че да си на така? И дуга че кака има та манка. А, чекай, ми спомна дека и ноќе ми купила. Кико памти? Леле, колку само се радувам на дуксерот, не знам. А брат, убав ми сте, види. Види. Убав е дуксерот.
Ni skapo ni jeftino. Soli na, na cijena koja ima. Onda ga sam pak... Stajno dok je, stajno dobro je. Ima... Če da sjednam ako može. Ima mi kupila Duxer Maja, evo go. Ovo im je novi Duxer. Sad i vi da ga vidite, evo. Ovo je novi Duxer što mi kupi sestra mi. Ima i kapa i je mnogo jak. Samo Lambo, sakri su nas, a te pak je me po kargo. Znači, evo brate, lanac do lanac. Ne znam če, če bi šta za jebanci, ali, ali gas. I... Ali cvikeći mi je kupila nekoj, raperski. Če da ih probam, da se fleksam. Kiva, što se fleksaš sa 150 denari? Jebate glupi od... Da, ovi je vrat 150 denari. Od Bitbazar se, neće od salon. Ne me rugaj tebe i Bitbazar je doba. Što ima veza? Sada da će da stavim kapa? Če ti ste, ajmo se ponazad. I brat, ba nesam loš. I šuba mi stoja. Lele, koliko sam ubav. Nema sam ubav. Maja, hvala ti za Duxerot, hvala ti za naočarite i sve lauta po tamo bilo. Ajde brate. Da, inače, i ovo je novo nešto u familiji jednostavni, laptop. Znači, da ga stavimo ovdjeka. Da ga izvedam na očarite, pošto su na očaru u soba ne je kulturno. Da si ga otrgnam lovorot, satot. I da ga otrgnam drugiot telefon koja kim si sprezni baterija snila sa ovoj. To je, tebra, jebi ga, život kje se snavljaš. I da, i ove nove laptop v familije jednostavne. Znači, ovo je laptop, vidjeta ki ne ga napravi po glasni i po kvalitetni. Samo treba da ga sočuvam dobro. Ne, ne, ne. Ova, audio mora ne ide solo. Sega je što ide solo. Valja THC nema da mi lupnem copyright. Хе, Кико знае што бира, Кико ти е боја рипл. А, па да, глуп. Го чекам видео да не хим. Ајде. Много се радувам за ова, живи мајка. Техат си. Као панда. Pare broje. Tak. No. Nike, Nike. Oh, glass. Нас, пока панда, панда, сам паре броје. Доста е да не сакнам кој пред, после ќе ќе жалам видео. Седи таму. Сега да го земам телефонот. Пази бе, ки ти интересна. Јас сум панда сега со Дуксерот, колко сум јак, ей. Чекс. Леле, ама сум убав. Иначе, таму не гледате. Моја собила ме, моји правила. Нешто против. А после морам да раскарам, пошто мама ке ме тепа. Се шалам, мама не ме тепа, фала богу. Сам ме интересува дали мој ве спијат, пошто 10 за 10, а јас се дерам. А бе, глуп се ми се гледа. Леле, видеа светлинава, леле, ке се джитнам. Светло не гори нигде.
Pa da, kako logika nekak je spija tvojta. Sista mi je bila budna, za sveke mama spija. Da nije buda mama, pošto mama bila u bolnica i ona pošto neka spija. Kje sam na svetlana kak te nagraviš. Pa Maja, Maja vidi, gledaj. Ha, uvoj što je? I ja idem na dajitelj, pošto mama se vratila od bolnice naša. Hvala. Bolnice teka tebe. Ćao, ne ste komunikativni. A, vidite mi va novija duksa. Znači, samo lambo, sakaš su nas, a te pak ćeme po kargo. Okej, momci, devojke i dečki, to je što vam sam uvidio. Ako ви се допадна, ставате лайк, ставате subscribe. Предлагайте се, за да бидеме най-яка фамилия в Скопие, а е по-широко. Значи, много му се радвам на Дуксера. Знаеш ли нещо не си поведя добре? Евака. Почтено, ги си я вземеш гитарата. Ги си я вземеш гитарата. И утре ке снимам ковер. Че, ай да не го скинам Дуксера от нов, съжици, бе. Не спава е мала моя музика да... Чех, стой. Окей, ги е доста. Това беше това, а ние се гледаме в следно видео утре. А за следно видео... Иначе да ловър салат носам, значи генгстър ке се правам. А за следно видео... Пис! Бро! Е, снима струя. И сега? Леле, снимам студия. И аз сега как ги гледам? Ай, няма беза. Това е, ай, ебир, чао.